Андрија Секуловски, наместо да се грижеше за окрупнување на македонското земјоделско движење, се грижи за елиминација на сите неистомисленици, не бирајќи средства и грчевито борејќи се за својата фотеља. Андрија Секуловски со поддршка од неговиот заменик Недим Касани исфрлаат од членство здруженија кои се членови на Федерација на фармери од нејзиното основање, вкупно 12. И исто така не примаа нови членови, вкупно 10. Новиот управен одбор ќе работи транспарентно и ќе биде активен партнер на владата, како претставник на голем број на здруженија, чии членови доаѓаат со различни политички убедувања. Организацијата ќе ја води на најдемократски начин, кој ќе значи обединување на земјоделците на Република Македонија, а не нивно разединување за лични и ситни интереси.